кулминираа во спитните методи на Талат Џафери. Несекојдневните начини на воспоставување ред во парламентот не се новина за него. Заклучувањето на пратениците за да ги преброи се случува само 2 недели откако на крајно недоличен начин се обрати кон вработените во парламентот. Сите служба конкретно седници, веднаш кај комплет седници, сите што позаду се Немате ви еве 30% на плата и нищо си е бавата на екипи. Последното однесување и не е толку големо изненадување со оглед на тоа дека во многу наврати во минатото го гледавме како влегува во конфликти со пратеници и одбира дрзок начин на одбраќање. Во неколку наврати држеше лекции по бон тон во парламентот. Седите, море луѓе, седите. Дали вие размислувате што правите или не? Си земав обврска да ви нацртам. Ако мислите дека треба да ви нацртам, дека за нова седница треба да бидете тука, јас ќе ви нацртам. Талат Џафери не само што ги воспитува пратениците, туку е и вистински шеф на собраниската говорница откако стана собраниски спикер. Во досегашниот мандат, тој сакаше со обезбедување да брка пратеници од собраниска говорница, не дозволуваше процедурални забелешки, а ред во парламентот воспоставуваше и сопоставување транспаренти. Додека сум ја председател на собранието, не можете да мислите и да сонувате на контрола на собранието. Цел ден тупите овде со медиумите талат. Еве ви го талат овде. Оди, седи на свое место. Океј. Слушај. Скандалозното однесување на Џафери не го одбележува само неговиот мандат како спикер. Тој во времето кога беше пратеник влезе во физички конфликт со својот колега Орхан Ибрахими. Џафери ја има функцијата собраниски спикер од 2017 година, кога СДСМ и ДУИ се договорија спикерското место да го добијат интегративците и беше избран на скандалозен начин, впрочем и како неговото цело владење.